Пред точно 94 години во тогашниот Офицерски дом, а денешен Дом на млади во Штип, е изведена првата опера во Штип и Македонија, „Паљачи“. Иницијатор и организатор бил големиот руски музички педагог Сергеј Михајлов, кој живеел во Штип. Па, на изведбата на првата опера во Штип, значи дека во тоа време, уште во бивша Југославија од 1925 година, некој мислел или сакал да ги постави темелите на музичкиот живот. Значи, тоа се темели на музичкото живеење во Штип, кои што со текот на времето ги потврдија својата функција, своето, како се вика, својата основа. Бидејќи денеска со години наназад Штип значи како музички град, епицентар на музичкото живеење и така натаму. Првоизведената опера го отвори патот кон идните музичко-сценски претстави во Македонија, а со неа Штип влезе во историјата на градови со богата музичка традиција. Но, кој е Сергеј Михајлов? Сергеј Михајлов е голем музички педагог, руски емигрант во нашата држава. И сѐ до 75-та година во овој век, во минатиот век, тој беше педагог, како и директор на ово училиште. Он е, може да кажем, и главен фактор за основоположник на музичката култура во нашиот град. Големиот ден во музичката историја во Штип во иднина ќе има и материјално обележје, односно своја спомен соба, што е иницијатива на телевизија Стар, а која денеска беше прифатена и од градоначалникот Благој Бочварски. Ја прифаќам идејата и може секако да размислуваме на таа тема и зошто да не да ја реализираме. Ќе го разговарам тоа со нашиот сектор за култура, со нашите советници во советот и верувам дека ова ќе наиде на позитивни коментари и критики, така што можеме да бидеме наскоро и да реализираме нешто што ќе биде уште еден позитивен чекор во насока на тоа дека нашите гости, еве, како што имаме денеска гости, да имаме и каде да ги однесеме, да видат што е нашата култура, традиција, историја, како што, еве, имаме веќе изработено и спомен соба на првиот претседател Киро Глигоров. Зад оваа иницијатива застана и Средното музичко училиште, кое и го носи името на големиот педагог. Ја поддржуваме вашата иницијатива. Одлична, одлична идеја. Наш предлог е спомен собата на Сергеј Михајлов да биде токму во нашето училиште. И се надеваме на поддршка и од локалната самоуправа, локалните соработници за сето тоа да биде остварливо. Иако овој ден за целата културна историја на Штип и Македонија е голем, во негова чест не е направено ништо, што е уште една потврда колку самите си го почитуваме минатото и националните вредности.